Социјалдемократски од сојуз прави разни обиди за одложување на изборите закажани за 24 април идната година. Од секоја страна и од секој може нагол се обидува да најдат начин да предизвикаат растурање на договорот од пржино, а финалната цел е одложување на априлските избори кои се свесни дека ќе ги загубат, потенцираше премиерот Никола Груевски. Од секој може нагол се обидува да најдат начин како да предизвикаат кавга, како да предизвикаат растурање на договорот, како на некој начин финалната цел е да се одложат изборите, бидејќи се свесни дека ќе ги загубат, бидејќи го чувствуваат пулсот на јавното мислење кое што не подлегна на манипулациите кои што во текот на оваа година СДСМ ги правеше со се она што го направи во државата и со обидот да ја дестабилизира државата, ставајќи ја во голем ризик, ставајќи ги сите граѓани како заложници. ВМРО ДПМН е ги исполни сите обврски од договорот во Пржино, рече Груевски, нагласувајќи дека СДСМ ја одбегнува единствената крупна обврска од договорот, предавање на незаконски стекнатите преслушувани материјали до специјалното јавно обвинителство со цел одложување на изборите. За премиерот несватливи се образложенијата на Заев дека материјалите се побезбедни кај него наместо во специјалното обвинителство, на кое му се обезбедени сите услови кои ги побара, од обезбедување до сев за чување на материјалите. Несватливо е тоа што го говори Заев дека материјалите кај него биле побезбедни, отколку кај специјалниот јавен обвинител кој што ќе го чува и веќе го чува објектот македонската полиција, каде што тој делегираше министр за внатрешни работи, каде што се обезбедени и други услови што беа побарени од типот обезбедување сеф и слично. Така што јасно е дека СДСМ е во една паника од губење на изборите. Според Груевски, СДСМ ја завршува годината во страф и паника дека им престои тежок пораз и казна од граѓаните на следните избори.